Здраво на сите, јас сум Анастасија Бековска и добро дојдовте на нова епизода од нашиот подкаст. Наш денешен гостин е Бранислав Николовски, повеќе познат како Пијан Славе. Здраво, Бранислав. Здраво, драго ми е што сум тука, е, сеќавањата се будат сами од себе. Не ми е драго дека е заклучена мојата училница. Мислам дека најголем дел од мојата гимназување, не знам како да го наречам, учење овде, беше во таа соседна просторија. Така. На темата е од самата гимназија, дали самата љубов кон музиката ти се јаве во гимназија или многу порано од тоа? Па не, тоа беа некои зародиш моменти, кога веројатно се почувствува некои афинитети, некоја наклоност, инклинација кон уметноста, меѓутоа далеко од тоа дека имаше некоја посериозна идеја дека јас ќе се занимавам со уметност понатаму. Иако ете при крај на мислам дека четврта година бев не веќе, так имав не еден настанок кој што требаше јас да свирам гитара, меѓутоа се разболев и огненото крштевање беше подоцна веќе кога завршив гимназија. Да. А ете кога почна веќе да се занимаваш со музика, пак уметност обично не е баш најподржувано поле, можам да кажам и од своето искуство. Од кој доби така најголема поддршка? Па не се работеше за поддршка, не се работеше ни за бунт, ние едноставно бевме мечтатели, сонувачи, не ни беше важна таа финансиска страна во животот како ќе биде сепак онака. Млади бевме, не беше ни толку лошо време тогаш, некако не се грижа премногу луѓето како ќе се снајдат во животот, дали ќе бидат сами оставени на себе, немаше толку алиенација, веќе беше транзиција, ама не беше така страшно. Ги гледам младите, веќе мислат како ќе заработуваат во животот, веќе онака од мали нозе, од рана младост. Да, и како бенд, сам бенд, постоите скоро 30 години, право сум? Да, зависи да. Како гледаме на тоа, дали од прв концерт, дали од прва идеја да се групираме. Како ќе раскажиш таа еволуција од ти? Многу си има промената, те сами откажуваш, некоја транзиција си има случајно. Цел од самиот почеток, колку си има смената и во креативниот процес? Да, ние или светот? И вие и светот? О, како светот, вие се менувате со светот? Не знам, ми се чини, сега тука е дилема. Дали светот е толку променет или ние пак сме доволно променети многу за да не можеме да направиме разлика дали е воопшто толку и променет светот. Има акселерација, се забрзуваат настаните. Пред експлозија сме. Се забележуваат големи промени, ама мислам дека и порано имаше такви некои скокови. Меѓутоа, младоста прави најголема разлика. Во кое време и да живее човек, историско време, младоста сепак ќе најде некој надеж, ќе најде некои други погледи на светот ќе има. Одошто истиот човек што би ги имал во зрели години. Значи, светот, да заклучам, ако можам да заклучам, а не можам да заклучам, е променет, меѓутоа ние како поединци се менуваме многу, тоа е факт. Да, ето... Не, добро, кажав дека малку се оттуѓени луѓето, малку повеќе. Јас се сеќавам како тоа одеше кога бев на млади. Ги гледав по старите сега, не го прават од како здружно работеа на заеднички цели, се организира спонтано. Јас живеев во зграда цело време, балконите бе полни со комши, едни кај други се одеа, долу имаше акции, дружење. Сега нема ни гледа, нема деца кои што играат колективни спортови надвор. И так. Да, како таа само промена влијаеше врз ете креативниот процес, може да се во да речеме дека како млади може и поки имаме надеж, поки инспирација, посебно еве средно факултет тој период гледаме на се преку ете во наводници розеви ночари. Како би споредил тоа тогаш што те инспирираше кога ќе креираше музика заедно кога ќе креиравте, а со тоа што сега те инспирира? Кога, мислам, од каде влечеш инспирација и на самиот почеток и сега? Па
Знаете, най-големиот, най-важниот момент, най-креативниот дел од животот е во младоста, дока е 25 години. Така еден професор во гимназија, постар покоен, сега ни го кажуваше тоа. И тоа е така. И затоа она идентитетска идентитетски лик на еден уметник се препознава тогаш. Потоа од тоа препознавање се прават варијации според искуството што понатаму го добиваш. Меѓутоа публиката те запознава како индивидуа, како некоја посебна посебен ентитет тогаш кога првпат се појавуваш, а се појавуваш првпат во младост. И понатаму онака во зрелите години и така го викаме тоа сега она од туршијата на музиката користиш она што си правил, што си го собрал, го зрееш и понатаму го потребуваш како, ете, како еден друг тип на твојот плод. Ама сепак ќе речам, ќе заокружам дека вистинските работи, вистинскиот креативен момент се случува во таа адолесценција, во младост. Понатаму е онака и публиката се менува малку и е нормално како ти се менуваш, така си влечиш друга публика, иако кај нас доаѓаат доста млади, ама има многу што не пратат од родителите, некои сега не запознаваат, па име ново, тоа и така. Да. А во споредба со својата така креативна либералност што имате кога ќе креирате ваши песни, ве пратиме и гледаме дека имате и многу театарска и филмска музика. Како изгледа тој процес, бидејќи пак до некој степен сте ограничен, мора да се движите во некоја рамка со проектот што го работите? Да, тоа наменска музика. Немаш голема слобода. Имаш слобода, меѓутоа, онака, на ланец, колку што ти е доделено. Слободата така се мери со должината на јажето што ти е, на поводникот, за да можеш да се движиш колку можеш подалеко. Меѓутоа, цела работа е во функција на некоја сцена, на филм, на било да е театар или филм. За разлика од тоа, кога работиш музика за авторска музика за себе, тогаш е онака отворено до хоризонтот и понатаму од хоризонтот. Онака сам се изненадуваш до кај можеш да одиш. Да, значи повеќе сакаш креирање по либерална музика, само да. Сега кажав, знаете како, кога расте дрвото можеш да го пушташ на секаде. Подоцна веќе е направен тој, основната форма е направена и одиш внатре во тоа се движиш. Ја има формата дрвото, само вид да го менува онака ликот во рамките на таа контура. Да, зависно од сезоната. И сега сакаш да направиш нешто ново и постар човек има потреба да биде креативен, да биде нов, да освежи, ама знаете како, гласот е веќе познат кај публиката. Ти што и да направиш, веќе инструментите се тие што ги свириш и ќе земиш и нов инструмент, ама фразите, мислите се веќе познати, така што колку што се може се изненадуваш самиот, но не може се спореди со тоа младост, затоа јас оставам простор, ценам младоста и сакам таа да има доволно простор во етерот и пред публиката. Па и затоа, дали сега овој како имидж пијан славеј ти е некој начин така да се вратиш кон младоста или пак повеќе со поезијата, некој да се одделиш малце од бендот? Па тоа не е намерно да се одделувам, нешто беше што го носев јас во себе, една друга линија, која што со групата, со Фолте немав прилика многу да ја изразам и нека до 2016 снимив една песна Штета и после пак помина некој период каде што некако почувствував дека не смеам да речам да ја загрозам групата, но некако со пандемијата така се дремеше дома и тогаш се појави потреба, осен поезијата, да можам и музички тоа да го
така сам да го изразам, свирам и сам кант авторски со гитара, меѓутоа се ја направивме и бенд Пиен Славе. И не е насилно тоа добивање свежина, туку само по себе нешто што сум го носил, нешто што сакав да го извадам на светлина. А, ке те прашував, кога ќе стигнеш до некоја уметничка блокада, знам од свое искуство, некогаш е многу тешко да излезеш, а не можеш да крираш месец, два, три. Како се снаѓаш со тоа? Како ја наоѓаш таа инспирација и мотивација што ти е потребна во моментот? Не се вознемирувам многу во таквите моменти. Оставам. Било и знам дека поминува. Треба едноставно да, како после дожда, да почекаш да заврши дождот, немаш сонце, а бараш дури од дожд. Така, не знам, оставам да мине, да ми дојде. И, како да кажам, доаѓам, а некогаш ако не дојде, ете тоа ќе го разберам како природен процес, како крај на... Не сакам кога насило оние... реюнион што прават некои групи, колку така само пари да земат, па ќе се соверат, немаат веќе ништо во музиката, ама ќе на славата на некој, на грбот, на крилата на некој времење кога значеле нешто, онака немаат што да прават со животот и се собират, така, веројатно поиќе од лукративни причини од да се заработи нешто повеќе. Јас би го разбрал тоа како природна смрт и не би се занимавал понатаму. Да, значи ја некој начин го рачунеш како... Со оживување, со зомби уметност. Завршеток на некоја ера. Да, природен процес. И затоа не можеш да го силиш. Ако имаш, ете да речеме, не е само блокада, тоа се циклуси, се потрошува. Последен силен процес креативен, ти мораш малку да одмориш, да го викаме или полнење батерија. Ама и на... креативната батерија, не само она што значи енергија комплетно треба да се наполни човек, да излезе од нештото за после пак да го полни. И многу од нас вака сега средношколците на некој начин се навраќаат кон минатото, многу гледам почнуваат со да се да берат повторно кон општото минато, не кон нивното. Да, кон општото минато, 80-тите, 90-тите почуваат со пак да берат плочи, цединја. Тоа ме интересираше. Како мислиш за фановите, за вашите фанове еве конкретно? Кој период беше подобар? Тогаш кога требаше да појдат негде, да купат CD или пак сега кога е полесно и само со еден клик може да се слушни цел албум? Па тогаш беше пофокусирано, ние чекавме да излезе некој албум, онака еден месец, два. Чекаш, немаш друго што да правиш, чекаш, нема, празно е другото. А сега си бомбардиран, се повеќе и повеќе, онака, умрежени сме и... Добро е човек некогаш да се оддели, да знае приоритети, да си има шо сака, која музика, значи, онака да очекува не од секаде, туку од некаде само. Да се сврти кон нешто, затоа што... Еве, ние ја менуваме и форматот го менуваме. Од албуми преминавме во EP-а одамна. Значи, пократка форма, затоа што едноставно потребите на публиката се такви, да немаат поиќе нерви да и слушаат цело вечера на албум. И така се е забрзано и како публиката така има. Ние сме една маса, едно битие сме со публиката и ние сме слушатели. Да. И го гледаме тоа, го живееме и така се поставуваме. Имаш убавина во тие време, викам кога нешто се чекаше, го чекаш. Имаш една песна српска, како одеше, колку е убаво кога нешто убаво очекуваш, така, да се случи. А сега некако не напаѓаат работите, немаш време да уживаш во тоа. И дури го слушаш нештото што излегло, ти веќе... Си со пола уво во нешто наредно што мораш да слушнеш. Нема кога да се преслуша. Да, на некој начин повеќе сега се цени квантитетот отколку квалитетот. Да, убрзано. Да. Јас сакам така спори работи, сакам и спора музика. Слушам доста кога патувам, кога сум. Не слушам толку наменски во
она да, ајде ке седнам сега, осим кога ми е работа тоа да слушам музика, така си ловам амбиент и тоа ми е супер. Ја барам, го барам тоа бавното. Знаеш, хектички живееме, забрзано, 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 ќе пукнем. И сега си имам така ситуација кога не мислам ни која песна е, ни колку трае, тоа си пуштам музика и така ги одбирам некои да се амбиентални, дали ќе биде гитара класична или па некоја филмска музика. Така. Да ме смири, така да ми е рамно. Дали следно можеме нешто да очекуваме од Фултин како група или од Пијан Славејата? Па осем она што спомнав очекуваното, за некој нечуено, за некој чуено, ние продолжуваме понатаму, сега имаме концерти со Фултин во наредниот период доста. Со Пиен Слави имаме исто, меѓутоа би сакал во смисла кога имаш нешто ново, сакаш да го тоа да го живееш во моментот. И сакам да ги зголемам, да ги зголемам, да ги интензивирам настапите со тој бенд. Ви благодарам многу. Следно ќе се видиме ате една Да. веселка кога ќе бидите. Е, па да. Ќе ве Ете, посетим. ве поканувам со Друштво гимназијалци да ни дојдете Да. и да се дружиме. Ми беше многу драго што бев гост. И на За сме многу младоста мило. секогаш. Да. Ви благодарам на сите за тоа што не гледавте денес и слободно може да не заследите на нашите социјални мрежи како и на Facebook, така и на Instagram и да пратите на YouTube за следен подкаст.